Јавната дебата за предложениот текст за медиумите се притвори во работен состанок, засегнатите страни не дојдоа, не се согласуваат со предложениот текст и сметаат дека се коси со ЕУ директивите. Вели за ТВ24 Дејан Георгиевски од Центарот за развој на медиуми, кој на расправата ги посочил бројните критики и забелешки. Проблемот што ние во ЦРМ го имаме е што ова решение што е понудено не е решение за проблемот на финансирање и имитување на кампанија од јавен интерес. Ова е решение, така како што е напишано, така како што е срочено, таму кај што е, така како што е фокусирано, се е решение кое што треба да воспостави систем на индиректни субвенции, многу сличен на системот на индиректни субвенции кој што постои за печат со задолжителните јавни објави, кој што на еден или на друг начин ќе пренасочи пари од различни буџети од државниот и од буџети на локалните самоуправи кон радиодифузната индустрија. Второ, прво, тоа како прво. Второ, не е ни многу правичен, затоа што внатре различни сегменти и структури во радиодифузната индустрија се третираат различно. До Министерството за информатичко општество веќе се испратени бројни дописи со забелешки на засегнатите. Меѓу нив и на експертскиот тим кој кажа не за ваквите предлози, бидејќи се косат со ЕУ директивите. А според предложениот текст се предвидува јавните реклами и на централно и на локално ниво да се вратат во телевизиите, а доминантен дел од колачот 75% од средствата да завршат само кај петте приватни национални телевизии Сител, Телма, Канал 5, Алсат и Алфа. Јас сум прво против плаќање на државна телевизија. Ако е тоа приватна телевизија, тој треба да си работи, пазарно треба да работи, не да чека пари од државата. Кај нас, молеа Бога, телевизиите, територијалните тие што лиценци, што се молеа Бога, да има што повеќе избори за да добиваат пари. Сега, молеа Бога за избори, за нив беше извор на пари, беа изборите. Јас и кога бев председател на, во Советот за радиодифузија, се залагав сите кампањи што се направени, што треба да се остваруваат, дали од јавен интерес, дали предизборни кампањи, сите додат на јавниот сервис. Комерцијални телевизии да си останат сами, да си работат она што им е работа. На јавниот сервис и во јавниот сервис да се работи таму, дали ќе има платена политичка, ќе нема политичка платена програм, него таму да се оди. Дополнително телекомуникацијските и кабелските оператори на приватните национални телевизии треба да им плаќаат на доместок, што ќе го утврдува владата. Токму ова од страна на кабелските оператори беше оценето дека е противуставно и се смета за мешање во релации на два приватни субјекти, дека предложениот текст е неприфатлив. До МИОА допис испратија и од Сдруженијето на информатичко-комуникацијски технологии при Стопанската комора.